Почитувани, најпрво сакам да се заблагодарам за добиената поддршка и довербата која ми беше доделена да бидам кандидат на ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за обнова на Македонија за градоначалник на општина Илинден. Пред моите сограѓани од Илинден настапувам со програма која е составена од проекти чија цел е да го подобриме животот во нашата општина. Овие проекти се внимателно осмислени и направени во соработка со сите граѓани на општина Илинден. А како најважни, можам да ги издвојам следните: изградба на фекална и атмосферска канализација, како и подобрување на водоснабдувањето во сите населени места во општината, реконструкција, рехабилитација и изградба на локални улици и патишта, изградба на клучки и кружни сообраќајници. Изградба на здравствен дом во кој ќе содржи примарна здравствена заштита и дежурна служба, отварање на школска амбуланта, како и набавка на амбулантно возило за брза помош со цел брзо и навремено давање итна помош на жителите во Илинден. Системската поддршка за спортистите, спортските клубови и здруженија, како и изградба на стадион со трибини и други спортско-рекреативни содржини, нови велосипедски, пешачки и трим патеки, како и доделување на субвенции за 1000 граѓани за купување на велосипеди ќе биде наш врвен приоритет. Многу нови паркови и зелени површини во сите населени места, како и обврска од најмалку 30% зелени површини во сите идни урбанистички планови во општината. Развој на инфраструктурата во економските зони, како и отварање на нови зони, исто така ќе ни биде приоритет. Реконструкција на сите основни училишта, модернизација на образовниот процес, како и воведување на целодневна настава во Основното училиште Гоце Делчев во Илинден. Финансиска поддршка за млади брачни парови, формирање на младински совети и отварање на младински канцеларии. Почитувани, само заедно со граѓаните можеме да создадеме нова, подобра иднина за нас и за нашите идни поколенија. Еден градоначалник, за да може да ја спроведе својата визија и програма, мора да ја има поддршката и од Советот на општината. Затоа потребна е и поддршка за советничката листа на ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за обнова на Македонија. Затоа, на 17 октомври ги повикувам граѓаните со заокружување на бројот 7 да го дадат својот глас за напредок, да гласаат за проекти, да гласаат за поубав, почист и поразвиен Илинден. Создади нова иднина. Промени, проекти, победи. Заокружи 7.